Благодарам. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата еве денеска дојде до влада со барање за остра и брза реакција и итно започнување и разрешување на државниот секретар во Министерството за култура господинот Валмир Азири. За подсетување можам да ви кажам дека пратениците како директни представници и застапници на граѓаните во законодавниот дом ја бираат владата, а токму владата ги назначува своите владени функционери. Имено овој владин функционер вчера повикуваше на физичко насилство со нанесување на тешки телесни повреди и ова е кривично дело според членот 394Г од Кривичниот законник, дело со кое што се предвидува казна затвор од 1 до 5 години. Токму поради тоа и сериозноста на овој инцидент, а и траорноста на вчерашниот ден за демократијата во Република Македонија, дојдовме и лично го поднесовме барањето за остра реакција од председателот на владата господинот Димитар Ковачевски, од кој што се бара брза реакција, бидејќи само на тој начин ќе покаже дека е противник на повиците за физичко насилство врз народните избраници и ќе упати силна порака до сите дека ова повеќе не смее да се повтори. Во спротивно, доколку одлучи да молчи, само ќе докаже и покаже дека охрабрува и дека одобрува секако вид на насилство и насилничко однесување. На потек е владата и на потек е премиерот Димитар Ковачевски. Ви благодарам. Прашања? Благодарим.